Детено ми е со 40 температура у кревет, у постела. Ова ништо не е. Багерот вчера што помина, да. И тоа не багер да дојдат да работат, него багер што имаат луѓево. Сите се јавувавме, ќерка ми од Сингилича, нон-стоп на телефон и вика, не можеме ние таму да идеме да ги спасуваме. Додека не се слее водата, нема шанса да... А додека се слее водата, можеа децата да се удават. И маларија и болести. Еве, уште сега ми се разболе дете. Еве, што имам. Еве, цело спрат ми е уништен. Кај ќе се седиш? Ќе ми го спратот кога ќе ми падне долу. Еве, нема ништо, све што имам, све извади. Што ќе ми спрат кога све сум во вода. И кујна, и све ново, све ми отиде. Немам ништо. Ни спална, ни кревет, ни шпорет, ни болјар, кај да се избањаш. Нема. И плюс горе имам човек инвалид. Апчиња да не можеш да најдеш нешто, ништо. Тоа е. Страшно. Сами ли чистите? Сами, дојде децава сами. Кој што дојде, роднини, пријатели да ми помогнат. Нема. Тоа е. Ништо друго. Што да кажам? Останавме без ништо. Дрва што имаше, дрва ни се однесоа. Нема ќумбе да запалам, да си згрееме, да си измиеме, нема. Одштета нема да барате? Ако дадат, дадат, ако не, се на свое. До сега на свое правевме и сега на своја работа. На свој грб. Нема, тоа. А све е реновирано, ново купивме, све правевме, џабе. Ништо. Сум фрлила у гаража, ќе ти отворам гаража. Еве фрижидер, овдека све ми е лом, само до тука на капа веќе има кал. Не ми е вадена оваа капа. Не можам да стасам за да извадам. Ова е жива бојба. Да не можам да се облечеме, да се измиеме, да се средиме. Да молиш министер, да му кажеш да дојде, нема го нигде. Еве ги ѕидовиве, еве одма покажа, пука, покажа све. Џабе што ми се прави. Овде нема живот више, овако ќе тешко више овде да се живее. Нема, нема, братче, све ново, скупено, праено, све. Зимска реновиравме, правено ново, све. И купатило на пуно вода, значи ништо, ништо. Овде се извадени само ова со, а? Таа спалната, само таму. Има и овде, имам фрижидер длабоко. Ама ова не може да се изведе, треба да се